Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Многу дисонантни изјави и ставови. Јас знам дека имате целосна независност во рамките на вашите епархии. Меѓутоа, тие епархии се дел од Македонската православна црква. Едно зборува Тимотеј, друго вие, трето Агатангел. Повелете. Па, јас можам тоа да кажам дека проблемот не е во црквата, кај нас, околу недоразбирањата што се случува до сега. Проблемот е во надлежните власти и органи и во владата, што пред се, за да се спроведат одредени мерки да се направат, треба да имаме ние на некој начин средби и консултации. И ако имаме средби и консултации и се договориме како да делуваме и постапуваме, се ќе биде во ред. Но да нема никогаш, како што се случуваше до сега, некое селективно однесување поинакво за едни од верските заедници, поинакво за Македонската православна црква. Пример, кога почна вирусот да се развива овде, на 22 март имавме ние, обично секоја година назад, од 20 до 30 илјади луѓе присутни на собирот на Свети 40 маченици во Битола. Предходно седнавме со градоначалничката и поразговаравме за работите и се одржа над заверниците на отворено литургијата со доволно расстојание меѓу верниците во присуство и на полиција. И немаше никаков проблем, се разбира дека немаше собир голем, се сведе на стотина луѓе во тоа време присутни кои ги испочитуваа до крај мерките што беа предвидени како да се однесуваат луѓето за време на такви средби или помали собири, така натаму и така натаму. Ако така за се се постапуваше, ќе беше сосема поинако. Ако немаше на некој начин селективно однесување кон луѓето што ги прекршуваа мерките, почнувајќи од директорката на болницата за кожните болести, што е дерматологија, Цаца Билјановска, да, како и беше името и така натаму. Ако таа не го направеше тоа што го направи, да одржи симпозиум и да зарази најмалку десетина здравствени работници и да никој за тоа не ја земе веднашна одговорност и постават кривична пријава, како сега што сакаат на Мицкоски да му дават кривична пријава. Да, кривична пријава има за неа, ја казни веќе 10.000, мислам, како беше, евра ли предлогот. Да, нема, тоа кога е? Од како на луѓето им се кажа дека ќе имаме попуштање за нашите, а строги мерки за вашите. Е, се додека е така. Наши и ваши ќе биде вака. Кога ќе нема поделба на луѓето по секоја основа, и по верска, и по национална, и по политичка, и по социјална, и по секоја основа, тогаш сите луѓе ќе почитуваат мерките. Но се знаете кое ми беше прашањето, Владико? Ваков однос како што имаше и како што се уште има, нема да има никаков напредок во однос на мерките. Тоа треба знаете да ни биде на сите јасно и тоа го знаеме, но не сакаме да го прифатиме и да го испочитуваме. Тоа е по однос на тие работи. Ако од почетокот беа поставени строги мерки, ако луѓето што ги донесува првите вируси доаѓајќи од северна Италија и од други места и така натаму, беа ставени веднаш сите во карантин, ако штом ќе се појавеше некоја жариште како Дебаш со централна жупа таму што се појави и се затвори тоа, немаше се рашири. Ама од друга страна, директор, односно градоначалникот на Куманово бара строги мерки за градот да биде таму применета истата мерка што беше како за градот Дебар и центар Жупа. Тоа не се испочитува, па иако нивни, затоа што не им одеше по свирката, па човекот го направи апартал и така натаму и така натаму. Сакав друго да ви кажам, за какво единство
или за поделба зборувате во партискиот, партиските табори, како може вие да зборувате кога вие, како црковни великодостојници, не сте единствени за ова прашање? Реков уште на почетокот која е прашав, дисонантни ви се изјавите. Како очекувате граѓаните да бидат... Па политичарите не делат нас и меѓу религиските организации што се тука, црквата и исламската верска заедница и другите верски заедници така натаму, и внатре во синодот тие не делат. Значи не сте имуни од политика. Кај вас во синодот има СДСМ-овци и ВМРО-овци, така ли? Молам? Велам, и вие не сте имуни од политика. Внатре во синодот има СДСМ-овци и ВМРО-овци, или проседосамовски или провоморовски настроени владици. Јас не реков, вие рековте. Повелете, друго што ви интересира. Одејам понатаму. Со... Ова со литиите. Да. Со Бигорски, да, манастирот. Таму почна, да, во време на карантин, имаше одбележување, прослава, чествување на Великден, масовно, во затворен простор, без да се почитуваат. После тоа се надоврза одма да завршиме припадниците на верски, на муслиманите, велат, па зошто тогаш ние да не го правиме тоа? Вака, ако таму се направило грешка, што јас не сакам да бранам, и ние грешка кога ќе направиме, и така натаму, но се покаже и докаже дека од таа грешка што се направила, што иако не беа повикани верниците да ја следат литијата, што литијата, пак велам, проблемот каде е? Проблемот што не се седнало со надлежните органи и власти, локални и надлежниот владика да го решат тоа прашање како ќе постапат тие на литијата. Дали ќе има литија само околу црквата или литијата ќе излезе и надвор од црквата по улиците? Ако седнали и се договорели, како ние што се договоривме овде за свети 40 маченици, се ќе беше поинаку. Но таму немало договор и немајќи договор дошло до тоа. Но беше злоупотребена литијата од после, дека не баре сите се заразиле во струга и струшко од литијата, што се докажа дека не е точно тоа. Тука е значи тие се лажни вести што ги произнесува. Да, не е Боже, ама тоа не значи дека, тоа не значи дека ако не се заразиле дека ковидот не постои. Вие верувате ли дека постои COVID-19? Еве, ваши колеги во Србија, владика, почина од коронавирус во Соединетите Американски држави. Сослушајте ме. Јас не велам дека вирусот не постои. Вирусот постои. И не сме имуни ни ние од вирусот. И ние не сме имуни. И ние можеме да се заразиме од вирусот. Не дај Боже. И така натаму. Но ние кажуваме каде можеме да се заразиме. Не можеме да се заразиме од причесната, од тие Христос е причесната. Тука нема дискусија, зашто до денеска сите владици и сите свештеници и дјакони требаше да умрат, бидејќи причесната, од како ќе се причесат сите болни од еднолажиче, ја употребуваат. И владиците, и свештениците, и дјаконите, и така натаму. И ако од тоа доаѓа заразата, до денеска требаше сите да се изразболат и да умрат. До денеска се покажа, барем до денеска во нашата црква, никој не се разболе од причесната. Но ние не сме имуни од вирусот надвор од причесната. Значи да правим разлика. Проблемот, ние кажуваме дека не е причесната, но јас лично, како владика, препорачувам секој што се заразил од вирусот задолжително да биде во изолација или самоизолација или во болница и дома ако биде, а ако дошла ситуацијата да се влоши до до тој степен да треба човекот и животот да го изгуби, треба да си побара свештеник кој подготвен, изолиран и така натаму, ќе дојде дома да го причести за човекот да не умре без причесна. Но тоа се посебни примери и им се препорачуваме на сите заразени да не доаѓаат во црквата и да не се причестуваат во црквата. Кој има таков проблем, нека си повика свештеник дома, свештеникот мора да дојде и да го причести дома. Но подготвен да е и тој, од, евентуално, не дај Боже, пренесување на заразата, но и свештеникот да биде заштитен од, не дај Боже, заразување на вирусот. Но се знае дека во тој случај може таа причесна да биде, не мора да биде секојаш причесната со лижање на лажичето, може и со налевање. Иако е со налевање, нема допир болниот со лажичето, а од едно лажиче пак се причестуваат луѓето. Така што има начини како тоа сето може да се направи,
за да биде пак најбезболно, но ние никогаш не веруваме дека преку причесната или преку лажичата може, не дај Боже, некој да се зарази и да умре, зашто тогаш верата наша не е вера. Валико, раздавањето за задушница, слушайте, раздавањето за задушница е ризично, е проблематично, така? Молам? Раздавањето за задушница е ризично, проблематично. Дали вериците го прават како што е пропишано или не го прават го паганизираат? Раздавањето не треба да биде како што тоа го прават честопати луѓето со најблиските, меѓу најблиските. Раздавањето треба да биде поинаку. Треба за сиромаси да се подготви трпеза и таа трпеза да биде платена со средства од оние што сакаа за душа на покојните да дадат и да им се даде на сиромасите таа трпеза, а не да се раздава меѓу домашните, зашто меѓу домашните тоа не е раздавање. Значи, правиш добро на оние што немаат, за тие да се молат за оној кој што практично заминал од овој свет, има потреба за да му се простат гревовите и преку молитвите на секој еден, особено на оние што ќе му се направи добро дело, молејќи се за покојниот да му бидат простени гревовите. А чи не погробиштата да се раздава? Не погробиштата, тоа... не има потреба од тоа. И кажуваме, ние дури, еве, кажувам јас денес ме служев за упокој на литургија во Св. Димитрија, по сите правила и прописи имаше луѓе кои снима, за да видат дали ние ги почитуваме мерките или не ги почитуваме, а ги почитуваме и инсистираме на тоа. И така натаму. Ние кажуваме дека прво треба луѓето да си дојдат во црквата, на божествената литургија и таму да се помолат, па и некои што се подготвили да се причестат, иако многу малку се причестуваат или сосема малку и така натаму на овој ден на задушница, па дури потоа да одат на гробиштата. Ама на гробиштата нема никаква опасност од пренесување на болеста, затоа што растојанието е најмалку 2 метра, знаете колку е еден човек да се положи во гроб, колку е далечината и така натаму. Плюс тоа, препорачавме дека треба свештениците, ако биде дозволено, да не им спеваат помени да им прават на оние верници кои што нема да носат заштитни средства, маски или заштитни средства за дезинфекција на раците и така натаму и така натаму, и тогаш верниците ќе беа сите, ќе испочитува и немаше да се случи таму никој да се зарази. А најмалку е заразата на отворено место, уште на гробишта, каде што има пропишано најмалку 2 метра расстојание. Така што тоа сето се направи сосема непотребен проблем, а од друга страна, бидејќи нагло се донесе одлуката и се рече дека од утре тоа почнува, вие видовте, телевизиите дадоа каква турканица имаше и тоа без маски, пред маркетите, на пазариштата, пред банките, и така натаму. Па и навечер во четвртокот се одеше на гробишта. И повеќе таму се заразија и ќе се заразат, отколку што ќе се заразија на гробиштата, ако имаше договор меѓу надлежните власти и органи и луѓето од црквата, пропишано да се спроведат работите, така што длабоко сум уверен дека тоа ќе беше перфектно испочитувано сите страни, немаше да се јави револт. А сега се јави револт кај верниците, оправдан е револтот затоа што нагло се донесе мерката, луѓето не се подготвија за тоа, немавме средби со надлежните органи да го издоговориме тоа како да се постапи, исто полицијата, и затоа вака се случуваат. Значи, овдека има една раштимана гитара, да, која што не е вината во нас, вината е во тие што ги донесуваат одлуките, што не ги земаат пред сите овие околности што се случуваа за да дојде до вакви состојби какви што дојде. Валико, да завршуваме кратко, само да ми одговорите, баравте ли вие помош од владата, затоа што коронавирусот, пандемијата влие економски на работењето на црквата. И за крај, актуелен е рекет сега, Катица Јанева, вие рековте еднаш, додека не се воведе веронаука, ке ни се случуваат Катици Јаневи. Така е. Повелете кратко само. Вака, ние баравме помош, мислите на економска помош? Да. Ние треба секаде да се даде таа економска помош, зашто свештениците сега се на гол живот. Бидејќи свештениците немаат плата, живеат од приходот што ќе им го дадат крниците. Нема крштевки, нема венчавки, има само погреби и тоа
сега тие што се со вирусот, Господ да им ги прости душите на покойните и уде кад им даде на живите и така натаму, не можат да земат свештениците од тие луѓе пари, осен тие ако настојуваат да, да им дадат некој помош, значи немаат никакви помош свештениците. Во Австралија ќе ви кажам само како пример, на сите свештеници им се дава до септември минимум плата како што ја добивале свештениците од црквите, односно од епархијата. И овдека требаше барем минимална плата, барем тие 14.500 да бидат, а не да бидат ставени по некакви си услови, зашто свештениците не примаат плата, па да можат тие да плаќаат на платата она што е предвидено како персонален данок и така натаму и така натаму, и сега поставувајќи им некои други услови, за да добијат за мај месец или април 7500 денари, тие велат да ви дадем ако треба уште 7000, да не малтретирате на ваков начин. Зашто ова беше подигравка со свештениците, со тие помошти што ги дадат, што наводно сакаат да им ги дадат, што и саква подигравка не ни треба. Доктор, да завршуваме што ова коментарот за... Им дадеме, од досега што нешто се заштедило и што или што ќе се добие што се заштеди, значи ние чувствуваме дека црквата беше понижена во секој поглед. И по овој поглед со давање на некои помошти така натаму. Ова околу катица коментарот една реченица. Веронаука ако нема, ќе има многу катици. Ќе има. И тоа е точно, па вие знаете и гледате и самите дека луѓето сега се веќе избезумени. Проблемот во што е сега? Сите сега мислат само на телесната смрт. Никој не мисли на духовната смрт. Дали ќе го заслужиме Царството Небесно или нема да го заслужиме. А телесната смрт е неизбежна. Никој не може да се спаси од неа. Порано или подоцна ќе умреме, што вели Свети апостол Павле. И после што? Суд Божи. Ама ние ако мислиме на за последиците по смртта телесна, за животот во Царството Небесно, за тоа дали сме направили добри дела и сме живееле тука богоугоден живот, дали сме верувале во Христовото воскресение и во нашето општо воскресение, од тоа зависи нашата иднина. Ако ние сега го искористиме овој вирус за таа веронаука, за да не се случат, како што рековме, многу катици, многу боки тринаески, треба веронаука да се воведе, тогаш, еве само за пример ќе ви кажам. Да, немаме време поеке. Цврста црква, сослушајте ме, цврста црква и добро, одлична веронаука во тие цркви, каде што не престана да се служат богослужбите, а другите мерки се прича, се што ги дала владата во Грузија, православна земја со 95% православни христијани. Знаете на 1 милион колку смртни случаи има? Ваша телевизијата Сител или не там друга некоја телевизија објавија станува збор за 20 починати на 1 милион верници. Ние имаме 70 починати на 1 милион. Да, само што и вие треба да бидете пример, да внимавате на пристојноста на речникот, затоа што луѓето треба да ве следат. Значи, кога ќе кажете крава ли му го изела јазикот на вашиот колега Владика, друг пат треба да внимавате. Добро, јас се извинувам ако тоа е, ама знаете, некогаш не понесува чувствата и што се однесува до тоа, ако тоа навистина е земено како грешка моја, моето длабоко извинување до човекот, но пак и тие нека мислат кога зборуваат, не треба и тие да лажат многу, односно да не ја зборуваат вистината, туку треба да бидат одговорни при кажувањето и да нема селективност, туку да има конкретно кажување се и така натаму и така натаму. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.